Убивањето на кучињата скитници во Струга крена голема прашина во земјава минатата недела, но не на сите граѓани име жал за нив и не го осудуваат тоа. Страшно, мене ме фати пред овде кај зградата нова 10 кучиња и реков се пушти сите, сега ак не ме јадат, ме јадат, ме јадат, што да правам? А не можам. Ја да имам пушка и јас ќе излегам. Не ме плаши за што се варда, ама и стравуваме сигурно, нормално дека стравуваме. Не знаеш од кај ќе те зачекат. Иначе гледаме само вака прах, ама не знаеш од кај ќе те зачекат. Фарија не, ја, пошто знам што е кучињата, не се плаша, ама има туѓе и што се плашат. Бога ми, ја не се плашам, а кој како? Добре. Кој како? То знам ја како е закон, не смеш да ги тепаш. Тоа е законските, не, има закон, правда. Се плашиме, како да не се плашиш? И дете да си, и голем да си се плашиш. Скитници, кучи. Вдувате така? Оправдуваме, да. Градоначалникот на Општина Струга Рамиз Мерко смета дека оваа ситуација би се решила само доколку владата го смени законот и преземе мерки, бидејќи во спротивно тоа е срамно за државата. Да се види дека алармантно е состојбата не само во Струга, него во цела држава. Со оваа состојба не може да се справат општините. Со оваа состојба, бидејќи немаат професионални ресурси за да можат да ги третираат кучињата скитници. Ние веќе поднесуваме барање за измена на законот за заштита на животни со тоа што апелираме до централна власт. Ова обврска се решава само институционално преку институции на централна власт. Мерко бара владата што поскоро да донесе закон со кој Агенцијата за ветеринарство на државно ниво ќе се занимава со решавање на проблемот со кучињата скитници. Мерко вели дека дневно во Струга по двајца или тројца граѓани се каснати од куче. Апел до централна власт, дајте час поскоро да го решиме, затоа што ова е не само ризик за граѓаните, него срам за државата. Пред една недела со пушка едно лице усмрти неколку кучиња скитници во Струга. Овој град не е единствен во земјава кој се соочува со овој проблем, бидејќи речиси во секој град има голем број кучиња скитници.